Почитувани, неработникот кој се претставува како вреден градоначалник на Центар, Андреј Жерновски, преспа цели 4 години од својот мандат. Цело време се вадеше, мачкаше очи на граѓаните и така потроши цел мандат. Сега веќе, откако му истече мандатот, повторно ги залажува граѓаните дека ќе гради спортска сала во градскиот парк. Да имаше сериозна намера да ја гради салата, Жерновски ќе го стореше тоа во текот на мандатот, наместо да се расфрла со пари за журки кои никогаш не се одржаа. Жерновски знае дека на граѓаните им е доста од него и затоа брза, на крај на мандатот ветува се и сешто, заобиколувајќи ги сите процедури. Имено Жерновски сака да прави спортска сала без да направи измена во деталниот урбанистички план и да зафати простор кој е во сопственост на приватна фирма и за која во постоечкиот ДУП е предвидено изградба на катна гаража. Ова е само уште едно непознавање на процедурите и законите кое го манифестира Жерновски, а целата нетранспарентност во која се води проектот остава сомнеж за можна злоупотреба. Јасно е веќе дека ваквиот проект, кој Жерновски го најавува на крајот на својот мандат, не е ништо друго, туку нова лага која им ја продава на граѓаните на Центар, исто како и ветените нереализирани проекти, и тоа: одржување на лифтовите во колективните стамбени згради, обезбедување функционални противпожарни апарати во влезовите на колективните стамбени згради, надворешно осветлување на влезовите во колективните стамбени згради, осветлување на поголемите паркинзи во општината, обезбедување на видео надзор на поголемите паркинзи во општината, изградба на безбедни училишни премини на сообраќајниците во непосредна близина на градинките и училиштата, обезбедување на персонал за безбедно преминување на учениците и нивните родители во соодветните термини пред почетокот и по завршување на наставата на сообраќајниците во непосредна близина на градинките и основните училишта, енергетско ефикасни фасади на сите училишта и градинки, замена на прозорците во сите градинки и училишта, набавка и монтажа на соларни панели за сите детски градинки и друго. Реализацијата на овие ветени проекти пред 4 години гледаме дека е еднакво на една голема нула. Сега Жерновски, и покрај својата неуспешност, кој сите ја видоа, најавува нови проекти за кои ниту има знаење, ниту има способност да ги направи. Доцна е. Граѓаните на Центар ја видоа неговата мрзеливост и неспособност.